Европскиот и хрватски шампион Сесвете синоќа славеше во Штип со победата од 4 наспрема 12 против домаќинот Пинк Пантер. Штипската чест со победи ја одбранија Денис Муаремовски со 2 спрема 1 против Мартин Гулан до 64 килограми и Гоце Јанески со 3 спрема 0 против Дино Мартиновиќ до 75 килограми. Сепак, поразот не го скрши духот на штипјани, кои како пионери во регионалниот бокс беа спремни на битката со најсилниот во Европа. Екипата на Сесвете е моментално еден од најдобрите, најдобриот меѓу најдобрите клубови во Европа, европски првак. Значи, минатогодишните победници во Средноевропската лига, предизвик за нас како најмлада екипа, како најголема, самиот успех кој што ја имавме можноста да боксуваме против еден од најдобрите од кремот на боксот во Европа, за нас е успех. Штипјани, меѓу другото, беа пофалени како најдобри организатори на мечевите од регионалната бокс лига, кои во Штип ги донесоа и некои од најмоќните спортски медиуми во Европа. Ние сме едни од најмладите као клуб и као водачи на клубот. Као водачи на клубот сме најмлади од сите. Се трудиме сето ова да го покриеме медиумски, значи организациски, сето да биде како што сме замислувале. Ова е трет пораз за штипјани, но имајќи ја предвид борбеноста до крај со моќните Војводина Спартак, Радник и Сесвете, Пинк Пантер ветува светла иднина и многу победи во следните кола.